Почитувани, изминати ве 4 години Скопје преживеа невидена катастрофа. Проектот Скопје 2014 може би беше проект на Никола Груевски, но негови главни поддржувачи беа Владимир Тодорович и неговата коалиција во Советот на Општина Центар, каде што клучниот член е советникот на Лилјана Поповска, односно советникот на ДОМ. Во изминатите 4 години, додека владееше оваа коалиција во Центар, се уништија преку 10 паркови во Центарот и сите од нив се уништени со гласовите на советниците на ВМРО-ДПМН и на ДОМ. Тоа се парковите околу Плаштадот, паркот зад мене Карши Бристол, двете паркчиња Карши старата железничка станица, паркот спроти ССМ, паркот зад Собранието, паркот зад Домот на армијата на Република Македонија, и дури се предвидени за парцели делови во градскиот парк, како катна гаража од 30 метри во срцето на градскиот парк и административна зграда од 55 метри на местото на денешните бараки и паркчиња во Општината Центар. Со Андреј Жирновски, покрај тоа што ми изминативе 4 години ја споделував мистата борба, решивме да го поддржиме не заради тоа и не заради неговата, не само заради неговата најавена ревизија на проектот Скопје 2014, туку затоа што се договоривме дека уште на првиот, не на вториот, не на третиот, на првата седница на Советот, овие паркови каде што денеска седиме, ќе ги спасиме. Од градежни парцели и потенцијални 30 метарски административни згради, барокни чудовишта би рекол, тие ќе ги претвориме во паркови како што некогаш беа и како што секогаш ќе останат. Затоа, ги повикувам граѓаните на Општина Центар во недела масовно да излезат и да му ја дадат поддршката на Андреј Жирновски. И сум сигурен дека со, дури и со проблематичните гласачи, тој ќе освои мнозинство. Сигурен сум затоа што знам дека зелените нема шанси да го дадат својот глас за луѓето што го масакрираат Центарот на Скопје изминативе години. Како што сум сигурен дека сите почитувачи на ликот и делото на Тито нема да гласаат за луѓето кои што го избришаа секој негов траг од Скопје и трагот на неговото време. Ја избришаа неговата порака за солидарност од зидот на старата железничка станица и сега за чудо го поддржуваат Тодорович. Затоа, особено младите, ги повикувам да го запреме проектот Скопје 2014, да ги спасиме парковите на во центарот и да го гласаме Андреј Жирновски за градоначалник. Ви благодарам.